Здравствените власти во земјава сериозно ја разгледуваат можноста за набавка на вакцини против ковид-19 на кинеските производители Синовак и Синофарм, потврди министерот за здравство Венко Филипче. Со помош на кинеската амбасада во земјава веќе се остварени контакти со тамошните производители на вакцини. Чекаме детали во однос на договорот, цената и испораката и верувам дека до крајот на оваа недела сите овие детали ќе ги имаме. Сега не би сакал да зборувам за рокови, меѓутоа суштината е во тоа што очигледно е дека производителите кои први успеа да излезат на пазарот, а тоа е Pfizer, на пример, имаат проблем со капацитетот. Повеќе европски земји најавуваат и тужби поради неисполнување на договорите. Хрватска го прекина процесот на имунизација и тоа е нешто што не тера да работиме буквално на сите полиња, за да обезбедиме интегриран процес без пауза од моментот кога ќе почне имунизацијата, секако со сите овие безбедносни вакцини. Дециден е Филипче. Според него проблемот не би требало да претставува тоа што кинеските вакцини не се одобрени од Европската агенција за лекови. Сосема соодветни се документите, сертификатите што сите производители на вакцини ги имаат од своите матични земји. Во таа смисла, начинот на кој се евалуираат резултатите од клиничките студии, процесот на изработка на вакцините, конкретно овие за кои зборуваме, е одлично познат на нашите експерти. Токму тоа го анализира буквално за сите вакцини кои се сега на пазарот, како што нема никаква административна пречка и секако дека нема да има сомнеж во нивниот квалитет. Сепак Филипче смета дека земјава не треба да се откажува од планираните дози преку КОВАКС системот, зашто е најавен состанок в петок на кој треба да се прецизира кога и колкава количина вакцини ќе дојдат во земјите кои аплицираат преку овој механизам. Се чека и одговор на Pfizer во делот на деталите од договорот и дозвола за количините кои треба да стигнат од Србија. Најава за можно набавување на вакцините од Кина доаѓа во услови на доцење на испораката на вакцините на Pfizer и на другите западни производители, за што некои држави членки на Европската Унија најавија и судски спорови. Филипче смета дека се обидуваат да обезбедат количини од сите производители за кои ќе почне процесот на имунизација, а секако и да нема пауза.